одлично, нормално дека очекуваме поголема посетеност, Светско првенство е ивент кој што се случува на 4 години, кој што ги зближува и оние што не се интересираат од фудбал, ги зближува преку гламорот, преку натпреварите, преку она што го претставува светот на фудбалот, а тоа е индиректно се врзува со светот на џетсетот. Значи, очекуваме зголемена посетеност, особено што утакмиците за нас се во идеално време, во главната утакмица е од 21 часот, претходната е од 18 часот, само последната утакмица од 24 часот, кај што реално мислевме дека ќе ни се излезе во пресрет да ни се даде продолжување на работното време, али најверојатно моментално од град Скопје немаме такви најави. За некој ќе биде добар бенефит, за некој ќе биде индиректно кост. Значи, за тие што работат во угостителски објекти, кај што се повише на простор на луѓе што се секојдневни муштери, кај што е без резервации, кај што тематиката е да се удоволи на различна база на клиентела, мислам дека ќе биде фантастична можност. Додека за диско клубовите ќе биде доста полошо во самото Светско првенство, затоа што народот место да иде во дискотеки ќе завршува во кафе шоповите и во лаунџ баровите и рестораните. Мој фаворит е Аргентина за ова светско, кога би размислувал од хладилничарски аспект, иначе ќе ги бодрам босанците, пошто ни се најприближен народ што би можеле да ги бодриме. И ќе најавам Грција да изгубат три меча поред. За ова време кога се случува World Cup, цела атмосфера се менела, дека фудбал е светски спорт. И, значи, што мислам јас дека прв пат во Европа да го гледам, што мислам дека секој кафич, секој место ќе биде полно, ќе биде весело, ќе биде нездраво, ќе биде да се биде надвор, да не се гледа дома. Ја играв фудбал 10 години во МАН, во Америка, и фудбал ми е во крв, тоа ми е number one, ми е, мислам, како цел живот сум го играла. Ме интересирала и се надевам Шпанија ќе победи. Не многу, не многу ме интересира. Па ќе има секако различна атмосфера. Младите повеќе ќе спаѓаме, ќе дружиме. Значи, ние се концентрираме на полазниците, што очекуваме за време на натпреварите да има зголемен обем на работа. Поради тоа, значи, се снабдивме со повеќе телевизори. Исто така ќе ги облечеме персоналот во маички со логото на Светското првенство во Бразил. И ќе даваме дневни промоции, значи, ќе даваме промоции во типот, ако купиш четири пива, ќе добиеш гратис крсти, билешки и така натаму. Малце, значи, да им даеме додатно елан на луѓето, место да гледаат дома, да гледаат во нашиот угостителски објект. Општо ќе е подобро, ќе е пожив градот. И не сум многу фан на фудбал. Мислам, играм фудбал, имам трениран фудбал, но не сум љубител на гледање на спортот, немам некој фаворит за светско и Политиката ќе остане во втор план, на прв план ќе е фудбалот и фаворит, мислам дека Бразил, бидејќи се домаќини, имаат добри фудбалери.